Здружението на граѓани „Еднакви за сите“ денеска со неколку активности го одбележа Светскиот ден на сиромаштијата. Денот го започнаа со достава на прехрамбени производи, донација од познати фирми за социјално загрозени лица, приматели на топол оброк од Народната кујна. Исто така ги посетија и социјалните семејства кои им доделија прехрамбени производи, а денот го завршија со регионална работна средба помеѓу Здружението ХАМ од Делчево и Здружението „Еднакви за сите“, каде официјално информираа за започнатата имплементација на проектот. Целта на проектот е да можеме да обезбедиме храна на сите граѓани кои што се во социјален ризик. Инаку, во суштина, храната е потреба, не е никаков друг приоритет, ниту па нешто луксузно. Затоа ние како невладина организација во рамките на овој проект имаме поставено неколку цели, а тоа е да го промовираме банкарството, банкарството на храна, кој што во нашиот регион сѐ уште не е како идеја развиена, меѓутоа во рамките на мрежата која што е составена од 13 невладини организации и во рамките на ББС проектот Проефект од Скопје, Банка за храна, ние планираме во тој проект да спроведеме неколку активности, а тоа се активности каде што прво сакаме да ја мапираме сиромаштијата во источниот регион, за да видиме со колкав процент на сиромашни луѓе ние се соочуваме, од причини што генерално во Македонија веќе официјален податок е дека 30% од употребливата храна се фрла, храна која што може да биде пренаменета за луѓето кои што се наоѓаат во социјален ризик или храна која што им е неопходна. Од друга страна, сакаме да го анимираме и бизнис секторот, односно заинтересираните страни, стејкхолдерите, кои што се исто така заинтересирани и можат да дадат свој придонес околу подигање, односно развивање на тој концепт банкарство за храна. Тоа се институциите, тоа се фирмите, угостителските објекти и сите други граѓани кои што сакаат да допринесат да се развие тој концепт. Целта на овој проект е да се вклучат социјално исклучените од источниот дел од државата, поаѓајќи од визија на Коалицијата против гладот и фрлањето на храна за активна борба со гладот и сиромаштијата преку редуцирање на отпадот. Поради тоа, група невладини здруженија започна да спроведуваат истражувања и анализи за моменталната состојба во општините од истокот.